Tout à fait, le sens de ma visite était... Cieľom teda moja tá posta dneska bude nastávam povtornovo kontakt so univerzitetot vo Štip, so prorektorot i da porazgovarame za možnostite za sorabotka so francuskite univerziteti. Задоволен сум што Универзитетот во Штип има веќе соработка во рамките на еден проект со Универзитетот од Монпелие од Франција, така да денеска поразговаравме и за други можности за соработка. Проектот кој што го споменав со Универзитетот во Монпелие, кој што е веќе во тек, ќе овозможи, може би, подлабока соработка, повеќе мобилности и на студентите и на универзитетскиот кадар, меѓутоа пред се и зајакнување и ширење на франкофонијата воопшто. Секако разговаравме денеска и за можност да организираме еден настан на пролет на кој што би ги промовирале и француските универзитети, можностите за продолжување на студии во Франција, воопшто сите можности кои што ги пружа ова билатерална соработка помеѓу универзитетот во Штип и француските универзитети. И уште еднаш би сакал да му се заблагодарам на проректорот за неговата покана, за ова пријатна средба денеска и за сите можности кои што ги разговаравме за една конкретна соработка. Une discussion concrète sur ce qu'on peut faire ensemble. Поразговаравме денес, имавме средба за да видиме кои се можностите, затоа што Университет Гоце Делчев веќе почна некои активности со француски универзитети, имаме веќе текоен проект кој што ќе се одвива во наредните две години. Имаме константна група на студенти кои што студираат, односно учат француски јазик, веќе во двата семестра како изборен предмет, сето тоа ни овозможува да размислуваме и за некои други активности. Како што спомна гостинот, веќе размислуваме за некои заеднички активности да се промовира повеќе француската култура во текот на пролетните летните месеци. Размислуваме дали може да биде тоа поврзано нешто со спорт, дали да биде повеќе насочено кон покана на некои експерти од Франција кои што би се вклучили во активности не само со нашите професори, туку и со нашите студенти, затоа што имаат прекрасни искуства кои што може да ги споделат со нас. Ние можеме многу да научиме со нашите студенти. Исто се размислува како да ги поврземе повеќе професорите, затоа што Франција е тука пријателска земја со која што имаме добри контакти, но поради пандемијата малку се подзатворија вратите, па така да размислуваме како да се помогне тоа, не да бидат само Еразмус проекти, туку да бидат и други повици. Се спомна момент да се воспостави официјална комуникација како билатерални договори помеѓу нашите две држави, од таму да произлезат можности за нашите професори да се вклучат во некои активности. Тука се константно размената на студенти преку Еразмус програмата, која што е, можам да кажам, дека се задоволни двете страни, значи и наши студенти одат во Франција, но имаме и тука студенти на Университет Гоце Делчев, така да тоа исто така треба да помогне да се воспостави комуникација повеќе и наши професори да заминуваат на мобилност на француски универзитети, по таму да се овозможи комуникација за повеќе проектни активности. А со тоа нели да се прошири, да ја видиме таа француска култура во повеќе во Македонија.